Добро вечер, почитувани, како што рековме ветено сторено, гласот до народот од поточно телевизија Сонце. Ширум ги отвара портите, ширум го отвараме и вечерашното издание на гласот до народот, поточно телевизијскиот проект Ало градоначалник. Реков дека само, не би сакал да звучам како да се фалбаджи, но само еднаш кај ќе спомнам, дека Ало градоначалник е три пати последователно се појавува како проект кој ги отвара можностите и портите на кандидатите, апликантите за градоначалници или татковците на градот или на општината, речам, секако и со носителите на листите, односно носителите за советници и советниците на општините. Реков дека оваа идеја е само за да се представат политичките елити кои се, што сте, што се, како тие изгледаат, како тие се однесуваат во просторот на нивната, да речам, презентација и така натаму, бидејќи тогаш се тие секогаш најсконцентрирани и секогаш се сериозни да одговорат на вашите прашања, што ќе имате таа можност, почитувани, да ви ја дадеме таму некаде 20 минути пред крајот на емисијата. Еве, да не должам многу, значи задоволство и чест ми е што вечерва заедно со нас се представниците на политичките партии, односно коалицијата за Македонската заедница. Тоа е господот Борше Стефановски, поранешен градоначалник на општина Газибаба, сега кандидат, односно апликант за градоначалник на општина Газибаба. Добро вечер и добро дојдовте. Добро вечер, поздрав до вашите гледачи, до гледачите на телевизија Сонце. Ја користам оваа прилика да кажам дека искуството од тој проект што го спомнавте, Ало градоначалник, за мене позитивно, значи јас сум имал прилики во доста емисии со вас, сега на различни телевизии, меѓутоа емисија која што заживија и фати, да кажам, убави ситуации визави граѓаните, да можат да се кажат своето мислење, да прашаат, да добијат одговор од прва, значи без да се користат други форми на комуникација, директно, и јас го поздравувам овој ваш проект и ви посакувам многу успех и понатаму. Господин Јордан Бошков, за нас познат исто како политичар, со едно богато политичко милејство, парламентарец, пратеник во Македонскиот парламент, доста активен политичар кој се бори, како и господин Борче Стефановски, за македонската кауза, значи без ракавици, значи директно и јако секогаш кога стана збор за македонската иднина. Добро вечер. Тоа беше мојата должност како домаќин на оваа емисија, почитувајќи ги вашиот хабитат, да речам, тој бекграунд што имате, да го истакнам. Добра вечер, господине домаќин на емисијата. Мило ми е што сум тука меѓу вас. Ова е посакувана емисија, посакувано студио. Знам дека гледачите следат будно и со големо задоволство ќе представам нешто од тоа што беа побудите за да се тргне во ваква една изборна активност на локално ниво. Само да додадам, вие сте представник и носител на кандидатската листа на Народното движење за Македонија за советници. Советничката точно, листа точно за општината Ѓорше Петров. Во општината Ѓорше Петров. Ние од листата сме како не членови на партијата, односно како отворена листа настапуваме. Партијата искажа подготвеност да не подржи нас и воедно да помогне во таа кампања. Така. Јас се ве замолам со оглед дека навистина ми е предизвик да ги слушнам вашите пораки, вашите програми и со тоа прашање, господин Стефановски, зошто да ве избереме за градоначалник? Па добро, прво, бев градоначалник на Газибаба во период 2000-2005 година. Мислам дека оставив меѓу граѓаните таква перцепција за градоначалник, за политичар, за човек кој што ги исполнува дадените ветувања. И тоа морам да кажам дека согласно тогашните закони,
тоа е периодот пред донесување на пакетот на закони за децентрализација. Општината тогаш располагаше со скромен буџет од 90 милиони денари. Затоа пак денес се располага со буџет од 700 милиони денари. Затоа јас во оваа кампања само уверено изјавувам на секаде дека можам слободно да ветам дека за една година ќе направам повеќе колку што актуелниот сегашниот градоначалник има направено за целиот мандат од 4 години. Тука доаѓа во треба се земе во предвид и моето искуство и познавањето на целата територија, од една страна, од друга страна целата на технологија, да кажам, на работење во локалната самоуправа. А тоа значи многу проекти, проекти кои што секогаш, значи тоа го редовно го користам, произлегуваат од граѓаните. Значи мое е само внимателно да слушам, внимателно да прибележувам и се тоа на што граѓаните го гледаат секој ден како проблем, се тоа на што граѓаните го чувствуваат како проблем, да го преточиме во проект со кој ќе дадеме решение за надминување на сите тие проблеми и сите тие прашања. Дали сте сует? Не. Колку сте професионален во работењето? Да пример, кој ќе речам, дали им завидувате на вашите предходници или сегашните, да речам, кои се актуелни градоначалници? Па не, зашто, мислам, добро прашање што ме праша дали сум суетен. Значи, не сум суетен и оно што е позитивно, оно што е направено како резултат од страна на моите предходници, јас никогаш нема да кажам дека тоа нели не го бива, не чини, ќе го пофалам. Меѓутоа, за жал, нема многу зафалење во газибова последните 8 години. Се вратиме повторно на тоа. Затоа што она што денеска може да го видите на теренот, на лице место, ќе видите една жална слика. Значи газибова се претвори во една, да кажам, сива зона, во една општина на дупки, каде што доминира, например, една огромна црна дупка, а тоа е она крај Скопскиот сајам. Значи 7 години ништо не се случило таму. Проект кој што започна во моје време, јас... Што беше тука планирано? Тоа е влезено во деталниот урбанистички план? Согласно деталниот урбанистички план, таму е предвидено изграба на модерен, современ трговски центар, Era City. Меѓутоа, од тој трговски центар, кој што требаше да биде на најатрактивната локација не во Скопје, во Република Македонија, тоа е на булеварот Александар Македонски, на најважниот булевар, на најважната сообраќајна артерија во Скопје, Република Македонија, значи со сите сообраќајни решенија, местоположба, инфраструктура и така натаму, таму нема ништо. Нема ништо затоа што тие што го владеат сега, што се собственици на тој простор, на тоа земјиште, едноставно немаат финансиски потенцијал, финансиски капацитет да тоа го изградат и таму да најдат свое вработување повеќе од 2000 граѓани, а општината да приходува многу средства од комунали или од надоместок за уредување на градежно земјиште. И затоа сега имаме ситуација, имаме огромна црна дупка од која никој нема корист. Ниту граѓаните, ниту општината, ниту пак компанијата која што го поседува, која што е собственик на тој простор. Покрај заобиколницата која што проаѓа 13 километри низ наша територија, може да видите само трња и грмушки. Зошто? Затоа што актуелниот градоначалник не се сетил, ниту пак предходникот, дека тој простор треба да се урбанизира. Значи, најнеопходен, нужен услов за да еден простор добие своја физиономија, посебно во делот на локалниот економски развој, прва работа е да направите урбанистичка документација, детален урбанистички план, за да можете после тоа да повикате, да привлечете инвеститори. Дали се тоа домашни или странски, не е битно. Важно е тој простор да се
облагороди, да добие своја функција. Од таму ќе користи општината приходи по основа на комунали, ќе се вработат луѓе, ќе има и од персонален данок приходи. Сега таму нема ништо. Ви кажам, Трнје и Грмучки. Се враќаме повторно кај вас. Господин Бошков, еве, вие сте носител на светничката листа. Како вие перцепирате општина Ѓорѓе Петров? И што би, како ја гледате во вашиот мандат, како добитник на, да речем, на гласовите од граѓаните, добиете гласот на народот и се најдете во општината? Господине Томиќе, планот нашата република да биде самостојна држава, така, опфаќаше повеќе елементи отколку да се носи устав, декларација, закони. Имаше потреба и територијата да добија ново организирање. За жал, од 2004-2005 година тоа е еден фалшив опит кој не даде добри резултати, а мојата заложба беше најдосна од 1998 година Ѓорѓе Петров да стане самостоен град, односно да се да го врати старото свое достоинство. Ако за Газибаба сега еве слушавме дека околу Ера Сити се добива впечаток за некаква црна дупка, за мене цело Ѓорѓе Петров е за жал потонато во мрак и тешко дека ќе има иднина доколку остане под капата на градот Скопје. Нам ни е потребно, а со тоа и во интерес на нашите деца, на нашите семејства, Ѓорѓе Петров одново да блесне како самостоен град со своја управа, а потоа ќе видиме колку квалитетна таа ќе биде и колку ќе може да се носи со предизвиците на сегашниот миг. Како мислите да не биде под капата на град? Едноставно, Ѓорѓе Петров треба да биде самостоен град, како што е Куманово, односно градоначалникот на Скопје нема што да кажува, освен да оди на гост. Ако значи, милува. Еден вид ревизија на територијалната организација. Во секој случај, да. Не може да се бега од тоа. Ние во 60-тите години стигнувавме за неколку минути со воз во центарот на Скопје, ако тоа е некое достигање. Денеска, односно 40-50 години, ние со саати вртиме, ако е работата за јавниот транспорт, ако за тоа станува збор, се возиме некој цел саат. Но што мислите, дали сменат имиџот малце на градот? Сменето е многу што Ѓорѓе Петров. Ѓорѓе Петров веќе е во некаква во некаков мрак, обвиен. Таму нити има некои содржини подобри, колку за илустрација само ќе спомнам дека и службените ручоци или вечери општината ги приредува во гостилници надвор од територијата на Ѓорѓе Петров. Тоа значи тоа е дека погубно, тоа значи дека нема, дека ништо не вирее. Ако веќе сме дел од Скопје, а ние самите сме биле град, па потребно да имаме и некакви инфраструктурни објекти или седишта на фирми кои се барем важни за градот Скопје. Ништо од тоа. Зашто Скопски водовод, например, да нема седиште во Ѓорѓе Петров? Зашто поштата за Скопје да не е во Ѓорѓе Петров? Зашто седиштето на здравствен дом Скопје да не е во Ѓорѓе Петров? Во сите тие фирми има стотици, а да не кажам илјада вработени, и сето тоа на локалната економија и носи приходи. Ние од тоа кај нас ништо не гледаме. Нашите со граѓани, за жал, дури и да купат мобилен телефон, одат тоа да го сторат во другите предели на Скопје, но никако кај нас. Добро, се враќаме, што вие би направили? Господин Стефановски, што би вие би направили во Газибаба? Со оглед дека само да подсетам, како го дефинирате реконструкцијата на патиштата? Да бидам искрен, го слушам гласот на народот и пораките дека сепак има нешто, се движи во општината. Има инвестиции, има внесено, вие рековте дека имавте 90 милиони денари, сега имат и 7. Сега се преку 7. Но вие, како општина, една од најбогатите, така е дефинирани, и не од најголемите. Значи,
Газибава е индустријски најразвената општина во Македонија, од Скопје во Македонија. Таа имаше некаде околу третина од бруто домашен производ на Македонија го создаваше, меѓутоа заради централизираниот финансиски систем во нашата држава, од тоа што Газибава е индустријски најразвиена општина во Македонија, нема многу аир, односно не се гледа во на приходната страна во буџетот, затоа што на пример системот на поделба на приходите од ДДВ, од данокот на додадена вредност, не оди по принципот каде се создаваат таму и да се трошат, не оди по принципот на централизација. Се собира од цела Македонија, се одвои еден дел и потоа се дели на сите општини во Македонија по глава на жител. И тука има урамниловка. И не е битно во тој дел, например, за сега го спомнав ДДВ-то, не е битно дали вие имате индустрија на ваша територија или немат. Затоа што на крај повторно ќе чекате од централната финансиска власт да ви подели онолку, односно колку што имате жители, по глава на жител. Затоа Газибаба страда во тој дел, да речеме незаслужено, огромен дел од средствата на што се генерираат на наша територија заминуваат во централниот буџет. Ние пред 5-6 години правевме некоја математика дека тоа изнесува минимум негде околу 5-6 милиони евра, кои што наместо да завршат во буџетот на општината, завршуваат во буџетот на владата. Со едно да ве потпрашам нешто. Ја жалам што бевте во еден политички ментко бевте градоначалник, значи имаше политичка партија која беше спротивна од вашата политичка партија, исправете ме ако грешам. Да. Која не носеше некои закони, на пример менаџирање на градежно земјиште, значи како локален шериф, да речем, како градоначалник на општината, ги имате сега можностите да менаџирате со градежно земјиште. Втор можете да привлечете странски инвеститори да бидете менаџер на јавните предпријатија, на школите и така натаму. Значи ви се отворија повеќе ингеренции. Тоа не значи дека може негативно да се артикулира, ако се согласите вака на новинарска забелешка. Сепак живеевте, работевте како градоначалник во едно многу лошо време, кога централната власт не се грижела толку за локалната самоуправа. Ја мислам дека не е точна оваа теза. Добро. Од проста и едноставна причина што целиот пакет на закони, од корпусот на закони за локална самоуправа, значи се донесени во 2004-та, 2005-та и дел во 2006-та година. Значи, токму во време кога централната власт беше предводена од страна на нашиот денешен коалиционен партнер, Социјалдемократскиот сојуз. Но дали ги спроведува? Значи, базата, основата за она што понатаму почна да се спроведува од 2006-та година, значи, процесот на децентрализација беше поставена предходно. Така што не држи тезата дека не сакам да ја поставам на ситуација сега да го обвинувате вашиот коалиционен партнер, да го прошувам чисто како гласот на народот. Дали тие закони се донесени и треба да стојат во фиока, зборам за Социјалдемократскиот сојуз, или требаше да ги имплементира, да бидат во функција на народот, бидејќи живеат од парите на народот и сите политички субјекти, јас пред емисијата тоа реков дека политичарите не се поклонуваат на народот и го прифатат фактот дека се слуги на народот, да бидам искрен, тешко дека кој е да ќе добие мандат. Но дали законите што ги донесе Социјалдемократскиот сојуз треба да бидат ставени во фиока или да бидат на дело, а не, пак не се разбираме сега. Значи јас не говорам дека се донесени тогаш закони и се ставени во фиока. Значи, се носат, се имплементираат. За тоа што имаше одредени рокови за имплементација, за тоа што самата децентрализација како процес, тоа е скок во ладна вода. Уште во тоа време кога почнаа да се носат законите. Значи, одеднаш се трансферираат ингеренции од централно на локално ниво, локалната самоуправа нема ни административен, ни кадровски, ни технички никаков капацитет да ги имплементира, да ги реализира, и затоа беше оставен еден период на време за, да кажам, на некој начин навикнување за создавање услови. Сакам да ја слушам вашата програма. Со оглед дека реков, сакам и мене да му убедите и гледачите на гласот на народот, општо вашиот електорат кој треба да ве изгласа, и останатите да ги привлечете да гласат за вас.
Еве, нека биде подготовка за вашата вашето представување, но да го прашам господин Гошков, еве се за Ѓорче Петров. Што вие планирате и што гледате? Која е вашата визија за Ѓорче Петров? Само да спомнам, бидејќи од иста општина сме, нели? Така. 6000 колку сме од иста општина, ако сте вие во Влае, сте веќе Карпош. Тажно, но добро, јас се ви кажам една работа со оглед дека живеев во Ѓорче Петров, нели? И со таа територијална поделба, за жал, мојот дел не се водам како под општина Карпош, но јас и натаму чувствам нека носталгија кон таа општина. Само да спомнам, општина која има 6000 септика, 6000 еколошки бомби, значи затекна по сакнелниот градоначалник, што е трагедија, че се согласите со мене. Тоа е најопасност. Тоа е политиката, да кажам, барем на градското ниво, ако не и на републичкото, порано, Ѓорче Петров да биде омаловажено и уништено на некој начин. Јас се согласам со вас, ако некој ме праша дали треба се ревидира територијалната организација, јас би подпишал да, бидејќи Ѓорче Петров беше посебно издвоено од градот Скопје. Но, која е вашата визија? Еми, за Ѓорче, ако веќе мора да се остане во рамките на Скопје, добро, тогаш нужно би било извесно прилагодување и да се порамнат извесни сметки. Јас веќе кажав дека без седишта на фирми на ниво на град Скопје кои не се во на локација од нашата општина, не можеме понатаму да работиме. Добро. Ние не можеме да се мириме со тоа кога на скопското раководство ќе му текне тогаш да направи улици и патишта кај нас или друга мрежа од инфраструктурен карактер. Еве, гледаме булеварот Илинден, некако срамежливо ќе продолжи преку Вардар, односно Долч Лепенец, но тоа ќе биде можеби за наредните 15 години. Зошто толку скепса? Па не е тоа скепса, тоа слушам така. Едноставно не се мисли во наредниот период да се мине Вардар. Ја не чув некој дека нуди да се изгради мост во меѓу Карпош 4 и Влае. Јас си почитувани вечерва ги покадам градоначалниците и апликантите токму да дојдеме да одговориме на овие прашања со оглед дека јас нешто кога да почув дека се да речеме низ дали низ медиумите дали во нивната програма дека е во план да се направи тој мост од завршетокот на Илинденска, значи преку Варда да се спои со справете ме на кај Партизанска кај што завршува. Не на кај Партизанска, едноставно треба и Линденска да продолжи преку Вардар, така? И да оди Долш Лепенец до клучката кај село Орман. Орман, добро. Да. Господин Стефановски, со задоволство сакам да ја слушам вашата програма. Значи, на овие избори, на сите избори, во сите кампањи, генерално програмите на кандидатите, да кажам, негде 70-80% се разликуваат, се исти, пардон. Целиот марифет или вешти неумешност е во менаджирањето на финансиите. Добро. Значи, ако обезбедите финански средства, ако создадете услови за да приберете повеќе финански средства, тогаш е нормално дека ќе реализирате повеќе проекти под услов да работите чесно и домакински. Значи, вие може да собирате средства, но ако не работите чесно и домакински, тогаш наместо 3 квадрати ќе правите 1 квадрат за исти пари, како што тоа до сега го правеа предходните градоначалници на Газибово. Значи, на 3 столба се подпира, да кажам, финансиската конструкција за реализација на она што го имаме предвидено дека ќе го направиме во следниот 4-годишен период. Значи, првата работа е дека ќе создадеме услови за реализација на проектот Era City. Вториот стоп е дека ќе создадеме услови за реализација на современиот модерен стамбен комплекс Космос. Односно, нема да ставиме динамит ние на Космос, па да го рушиме со земја, туку во него гледаме шанса да прибереме
сериозни финансиски средства со кои понатаму ќе интервенираме, ќе изградиме многу инфраструктурни проекти. Третиот столб, веќе го споменав, тоа е реализација на изработка на детален урбанистички план за заобиколницата, каде што има фантастично огромен потенцијал за привлекување на домашни и странски инвеститори, каде што нели ќе основаат свој бизнис, ќе изградат свои деловни стопански објекти на наша територија. Нешто што сум го правил и во претходниот мандат. Значи, оно што го кажа господин Бошков, сите ние се трудиме и настојуваме да привлечеме инвеститори на наша територија, затоа што тоа ќе ни донесе бенефит во смисла на приходите. Јас тоа веќе еднаш сум го покажал. Значи, во период 2000-2005 година само ќе набрам неколку сериозни странски компании кои што етаблирале, основале свој дел од бизнисот во Газибаво. Значи, во таа, да кажам, во тој список на такви компании, би споменал неколку. Значи, прво Мерцедес. Мерцедес се отвори своји салони и сервис на територија на нашата општина во мојот мандатен период. Тука е на исто така сериозна словенска компанија како што е Меркур. Од домашни инвеститори Мега направи огромен објект во населено место Трубарево, 15.000 квадрати, современ центар, современо производство на местни преработки. Потоа Америчка компанија раководена од наш човек кој што работи во IT секторот, Mac Systems. Понатаму Knauf Radica, значи една многу голема австрийска компанија, дојде во Газибава. Значи се се тоа компании за кои што имаме пружено максимална административна и техничка помош, се овозможиле да изградат своји капацитети на територија на Газибава. Е, не сакам да го заборавам, например, и денешен ОН, односно тогашен Космофон, чие срце, значи, главната работа на... Базните станици се... Базната станица во Газибаво. Значи, сите тие за да дојдат на ваша територија, за да ги привлечете, да не отидат во друга општина, значи, мора да пружите максимум. Максимум и како администрација, и како градоначалник, значи, комплетно да дадете сервис за да тие компании дојат на ваша територија. Така, само да ви прашам, ви молам, да сум налициозен, најмалко, со гледа дека со голема почит и респект двајца да ме поканив и секако почитувам не реков дека гласот на народот телевизија Сонце ви ги отвара и натаму ширум портите да дојдете вака, да ги презентирате вашите програми. Учествувате во трката во претходните локални избори? Да. Колку изгубивте од вашиот Тогаш бев независен кандидат. Добро. На тие локални избори. Значи, и бевте само еден мандат или два мандата? Еден. Се спротиставив на две големи огромни партиски машинерии, значи во мора да помене и СДСМ. И практично таа моја трка тогаш беше на некој начин да видам да докаде ми е рейтингот, да колку луѓе. Важно да се не важно се победи, тали беш? Не очекував тогаш да ги победам, меѓутоа да видам... Што сметате, дали знаете вашите грешки кои ги правевте како градов началник? Прашувам. Значи, овие прашања би ги поставил сите. Кај сметате дека погрешевте и кај да сметате, дали сметате дека би ги исправиле вашите грешки? Што сте ги правиле како градов началник, ако цените? От искреността многу е битно, че кажам, Стефановски, граѓанинот знае да разликува бело, црно, сладко, кисело. Не може, никој не сме да го девалвира гласот на народ. Најискрено ќе кажам, на изборите 2005 година не успеав да сочувам 2000 ливчиња, кои што во меѓувреме ме ги поништија. Иначе тогаш ќе победев. Како 2005 година. Како мислите ви ги поништија? Кој тоа ги поништи? Епа, од 2000 не важиш... Текот на изборите ли е тоа? Не. На 2000 неважички ливчиња беше заокружено мојот број и уште еден. А тоа е постапка кога немате добра контрола на избирачките места и тоа ми се случи.
моментама тоа мора да се случи преку лица, преку индивидуи. Тоа само по себе не се поништува ливчето. Нормално, нормално. А тоа не ли е кривично дело? Па, секако да е кривично дело. Некој беше потоа носен на суд? Не. Значи судиите пак не си ја вршеле работата. Во Македонија многу добија за се случили во 22 години. Но еве господин Бошков, Јас значи вечерва затоа ви давам просто да ги представите вашите амбиции. Епа, сега повелете се уште. Какви амбиции? Амбиции ја немам големи амбиции. Амбициите да се влезе во Советот на Обшината Ѓорче Петров, работењето на истиот да биде поинакво отколку досега, преди се да биде транспарентно, да се држат седници во големи простори, да не кажам сали, каде што секој граѓанин ќе смее да присуствува, но не и да дига висок глас, да слуша, да праша нешто, а ова су, до сега ние... Дали законот дозволува? Не, дека не тоа... прашуваме, законот сме ние. Да? Ако сме со совет, ако ние сме совет на општината, нормално дека можеме да држиме седница каде ние милуваме. Не може да ни кажат вие морате да држите под во затворен круг седница, кога и онака смеат новинари да се присутни. Секако јас имам тоа, искуство да видам дека колку граѓаните видел, ги следат. Сум видел, значи во Западна Европа, на локално ниво властите се гордеат со тоа што нивните граѓани смеат на секоја седница да се присутни, но никој не им иде. Кај нас може би обратно ќе биде премногу ќе има слушање. Дали имаме ние таква можност? Имаме можност, например, да се отповикува советник. Јас не сум многу воодушевен од тоа да може тој кој има мандат да биде повикан. Ако не ги исполнија врските? Дека тоа е грешка. Не, не, такви нешта едноставно рушат динамика. Но треба да има многу јасни... Како на локално и на парламентарно, да бидам искрен. Исто на било кој ниво. Да се бршко и 20-та се политичарист. Меѓу успешните модели на управување на оваа планета, секако би требало да ги сметаме оние солуции кои се ева во Соединетите Американски држави. Отповикувањето не е институт. Едноставно, тој што греши, ако го крши законот или моралот, ќе има начин да си оди и без да биде отповикан. Ебе, буде сакал да има тоа. Но, ебе, да не одиме со комперативна анализа да правиме. Тоа. Но, дали вреди советниците да ја блокираат работата на општината, ако не се од иста политичка провиденција, ако има добар проект, добра работа, да речеме, сеја, ќе го блокираме граѓаните. Политичка борба не се може... Ако добар проектот, ако е штета на граѓаните. Еве, добро прашање, и го прашање господин Стефановски, доколку го избран за градоначалник, како би се однесувало на тоа? Дадениот мандат од народот е посилен од колку квалитетот на идеите. Господин Стефановски, што мислите вие? Дали треба советниците да се однесуваат така ношалано, само да ги изберете, да ги избереме, а потоа да шурувате, простете, на навистина недоличен вокабулар, но тоа е нашиот хомос балканикус вокабулар, да едноставно уценуваат, да се конфронтираат со вистината, мислам, на вистината и така натаму. Ако имаме добар проект, по секоја цена да го блокираме градоначалникот, да не функционира и така натаму, што и не ни одговара, не од наша политичка провиденција. Добро. Не, јас имам такво искуство од претходниот мандат, да сум работел со совет кој што бил од другата страна, значи друга политичка провиденција. Значи на ваша кожа како го чувствувате ви тоа? Спротив на мојата. Меѓутоа, знаете, значи кога се работи за интерес на во интерес на граѓаните, можеби ние да се разликуваме во финеси, може да се разликуваме во, да кажем, во делот на идеите, во делот на приоритетите. Сега, јас сметам дека поприоритетно е една работа, советниците да мислат дека е поприоритетна друга работа, меѓутоа секогаш има баланс, секогаш може да се најде рамнотежа, значи да се договори. А она што вие го кажувате за преминување од една во друга политичка опција, тоа секогаш се случува. Но дали треба да се злоупотребува? Ја немам искуство во Газибова, немало таква работа. Но дали треба да се злоупотребува тој глас на народот? Значи, за свои лични интереси тоа се направи, а на штета на тој што сепак го дал мандатот. Само знаете, кога веќе се
вака, ако веќе се спомнуваат лични интереси, тие секако дека се и малку пошироки. Дали има корупција? Например, можно е да се понуди вработување на близок од семејството. Можно е да се понуди погодни услови за градба, да се понуди, не знам, добар кредит или да се понуди за известна фирма некаква подршка. Нека е тоа преку банка државна или како и да е преку некоја кредитна линија. Значи, кој може пак тоа сето да го следи? Да контролира. Да? Не знам, јас сметам тој што е член на тело, на представничко тело, дека тој е автономен и сепак одговара пред својата совест. А дали има при тоа злоупотреба, не можам да кажам. А вашето прашање, добар проект, дали може да биде обструиран, секако дека може. Политиката, всушност, е исто и судир на суети. Па сега не сака на, не знам, известна странка не сака да гледа успех кај другиот табор, се обидува да... Но дали повторно народ треба да ги плати пеналите? Ами кој друг да плати? Гости нема тоа да платат. Народот плаќа во секој случај. Нема поинаку да биде. И ако има нови избори, ако има отповик, пак истото може да биде. И дали изборите се играчка? Се извинува вака една повторно една забелешка. Борацете на несериозни кога ќе му текне, ќе побара избори. Јас веќе кажав една забелешка. Голема вина лежи и во делот што е правосуден, односно кај судиите. Што се однесува до мене, лично сметам дека судиите многу грешат допуштајќи овакви политички партии да постојат во нашата држава. Какви што ги имаме, а пак тие се гордеат од своја страна дека кандидираат луѓе за секое ниво. Не може така. Според уставот на нашата држава, власта извира од населението, од народот. А според тоа и во политичките партии, представниците треба да произлезат од локалното членство, а не од волјата, од представата на раководството на политичката партија. Јас почитувани, значи... Само мала интервенција, ако може. Да. Значи, согласно законот за локална самоуправа, граѓаните на два начина ја остваруваат власта. Да. Значи, непосредно и посредно. Посредно е преку своите представници, советници во советите на советот на општината, а непосредно е преку референдум, собрана граѓани. Значи тоа се институти кои што многу малку, многу слабо се користат кај нас. Дали сте слушнале вие во последно време или некогаш воопшто дека некоја општина организирала референдум за нешто? Значи најдиректно непосредно остварување на власта се прави преку тој институт. Значи тоа законот и уставот што кажа господин Бошков го овозможува. Многу малку, речиси, воопшто не се користи. Кога би се користел, тогаш сите тие такви советници кои што се нудат да бидат корумпирани, сите тие советници кои што не се ја извршува совесно својата обврска за која се избрани, значи по автоматизам отпаѓаат и воопшто стануваат на некој начин и небитни, нерелевантни. Јас ќе ги замолам гледачите со глед дека телефонските броеви да представени се, значи да го слушнеме гласот на народот, почитувани, со глед дека реков дека имате таа можност, и ретка можност каде директно со вашите апликанти, да речам, симпатизер, и вие сте, бидејќи симпатизери сте на нека политичка провиненција или гласачи каде што сакате да го дадете вашиот глас на 24 март. Пак ќе кажам. Многу ми е криво, кога ќе речам криво, бидејќи кога ќе речеме, еден ден во 4 години сме власт, а тоа е денот на изборите. Затоа бидете отворени, бидете директни, дишете им во врат на политичарите. Значи, контролирајте и дајте им, поставите ги прашањата што ви лежат на срцето. Значи, без она remove control, бидете вие, нека работи рацијата и свеста. Господин Стефановски, еве, например, го спомнам и тоа, дека Гази Баба, општина која внесе на
топлинска енергија, кој да бидам искрен, го слушаме гласот на народ. Реков дека нема да говорам, сакам гледачите да ги пуштам, а вие ќе дадете еден сублимат, ако ми дозволите. Но може да ми одговорите, како се чувствувате? Вие сте во Гази Баба живеете? Да, јас живеам во автокоманда. Автокоманда под општина Гази Баба. Да. Меѓутоа, како и сите консументи на топлотната енергија, знаеме дека ептен некој се нафатира со дебели финански потенции како менаџери на топлификација. Ајде, да не коментирам многу, ќе се вратам повторно од таа тема, треба да третираме. Добро вечер. Кој се јава? Добро вечер. Се јава од Билимбегово Трајче. Да, повелете. Може ли да му вклучите во емисијата? Во програма сте, повелете. Ало? Да, да, ме слушаме, повелете. Томич ли е? Да, Томиче. Господин Томич. Да. Господин Томич. Да. Јас сум од Билимбегово, Трпе се викам. Добро, господин Трпе. Сакам да го прашам господинот Борче, што направи со фармата, колку скри му Билимбегово? Добро. Благодарам многу. Ќе вклучиме неколку прашање, па ќе дадете сублимат. Можете да ги забележите прашањата, Русан Башков. Тоа, ако има прашање, вие. Значи, почитувани, ќе одиме со еден сет на прашања, со оглед дека не сакам да упаѓам во одговорите ваши или прашањата ваши или одговорите. Ако имам одрежијата, значи, во ред. Русан Стефановски, можете да одговорите на прашањата. Помислам дека не е темата на оваа емисија, не е тоа. Во друга емисија нема проблем. Да. Почитувани, значи вие можете исто така да упатите прашања и на Facebook наш, значи Слободан Томик, ние мојот Facebook профил, значи со задоволство ќе ги прочитам. И мајќи факт дека реков дека овие минути се ваши, ја имате таа можност директно да поставите прашања со оглед дека кандидатите се во студиото и е таа можност што можете да слушнете прва рака директно што и како тие размислуваат во делот на нивната презентација на по својата програма. Еве тоа што сакам да ве прашам околу топлинската енергија. Да бидам искрен, жителите на општина Гази Баба се задоволни. Кој е вашиот коментар? Кога велите жителите на општина Гази Баба, тоа е малце широка дефиниција. Нема подеднакво. Ние до сега бевме, конкретно јас каде што живеам, ние бевме на приклучени на системот на топлификација. Добро. Од неодамна се префрливме на системот на ЕЛЕМ енергетика. Тоа е да кажам еве последниве два месеца. Така што сега за сега е ок, сметките се пониски, намалени, да? Сметките се намалени. И не ви ја исклучуваат во 9 часот. Да, 24 сати е режимот на топлење, меѓутоа од да, комуникација со граѓаните што живеат на пример во Триангла, која што исто така. Меѓутоа тоа е се кратко време, че веќе че се значи над... тие нешто друго кажуваат. Тие да, кажуваат дека сега од како почнуваат да им ставаат калориметри, веќе не ран, да, пораснале сметките за неколку пати. Еве, да вклучиме гледачот. Добро вечер, кој си ала? Ало, добро вечер. Добро вечер. Анета на телефон. Повелете, госпоѓа Анета. Се јавувам да голем поздрав до господинот Стефановски, да, од цела автокоманда, да продолжи само така, унака како што работеше додека беше наш градоначалник. И еден голем поздрав до претходниот слушател што се јави, да го поздравам и да го прашам дали се вика Трпе или Трајче, пошто сгреши при јавувањето. Голем поздрав. Благодарам многу. Пријатно. Благодарам и пријатно. Добре, имате вие реплики меѓу вас и контрареплики за овој народен парламент, во секој случај демократска емисија. Господин Стефановски, ќе се согласите со мене, кешки, дај Боже и на општина Карпош и таму кај што ние живееме да имаме таа благодет да ги имаме таа топлинска енергија 24 часа и со пониски. Се согласувате со мене? Така е, Ѓорже Петров нема не може ни да сонува за парно грејење. Видете, ние че во програмата рековте, знаете зашто сте коректен, рековте се радам на позитивни чекори. Дека за тоа обшто за сите, господин Бошков, господин Стефановски, секој чекор е, нема тука партија, СДСМ, ВМРО, значи сите ги користиме благодетите. Значи концепти и трка за идеи, за проекти. Повелете. Значи еден од главните проекти со кој настапуваме во оваа кампања е проектот и нашето ветување за комплетна гасификација на целата општина. Со реализација на овој проект, токму овој дел на комунални прашања,
како што е топлинската енергија. Зошто да не зборуваме и за ладењето? Значи, тоа што зборуваме само за топлување. Зошто не зборуваме и за ладење? Зошто не зборуваме за системи на грејење и ладење? Вие погледнете секоја зграда има по 50 на овие еркондишни. По 50 на. Значи, зашто не зборуваме за и за такви проекти, каде што ќе имаме централен систем и на грејење и ладење во колективните стамбени згради. И тоа да биде многу поевтино од тоа што... Како го замислувате тоа со тие Фонко сега една фактура ќе му пратиме на директора на Фонко на реклама за ова. Дали е тоа што такви системи на со пумпи, геотермални пумпи што се поставуваат? Тоа се веќе технички прашања. Дали ќе биде така или ќе биде на во друг систем. Меѓутоа, основно, битно, најважно е да се гасифицира општината. Штом се гасифицира општината, веќе сите трошоци комунални во делот на затоплување, во делот на ладење, ќе паѓаат и понатаму. За добробит на сите граѓани. Значи, за гасификација. Мислам дека вашиот кандидат, против кандидат, дека го имало, е имал програмата гасификација на општината. Точно, и јас го имам во програмата и тој го има. Разликата е во тоа. Кој ќе го реализира? Кој ќе направи менеджмент? Значи, кој ќе прво кој ќе победи? Така. За да може да добие шанса тоа да го реализира. Да. Е сега, за да реализирате еден проект, реков дека најбитно е да обезбедите финансиски средства. И јас мислам дека можам и знам како да обезбедам финансиски средства. Тука би спомнал само јавното приватно партнерство. Сите ние слушаме за јавното приватно партнерство како варијанта на финансирање, посебно во држави, во системи каде што има хронична недостиг на финансиски средства, како што е нашава. Така. Значи, тој институт многу слабо се користи во Македонија, а сите се полни усти со јавното приватно партнерство. Меѓутоа, никој не го користи. Да, 4 години збори и тони за јавно-приватно партнерство за некои проекти, нема ништо. Само да вклучам гледачите. Добро вечер, кој си јава? Ало, добро вечер. Добро вечер, повелете. Перо од Идризово се јава. Повелете го сам, Перо. Ако може да го прашам господинот градоначалник кандидатот, какви му се плановите за одводна канализација во населеното место Идризово? Благодарам многу. Фала, претно. Значи, во нашата програма стои јасно и прецизно дека ќе изградиме во 16 населени места одводни канализации, бесплатно. Значи, потенцирам, бесплатно. Затоа што искуството на граѓаниве последниве 8 години не е добро, односно се бараат финански средства, односно граѓаните да кофинансираат, да учествуваат заедно со општината и притоа им се бараат некои фантастични цифри. Затоа Идризово и уште 15 населени места од руралниот дел на општината се ставени приоритетно во програмата за изградба на одводна канализација. Има ли подводни води, тие таму живи води, како што ги викаат? Со оглед дека Идризово како регион е секојаш поплавено, секојаш со една мала невременска непогода, се жртви на од поплави. Знаете зашто е тоа така? Каналите што се затоа што? Затоа што каналите на некогашниот хидромелиоративен систем Скопско поле не се одржаваат. Меѓутоа, да бидеме искрени, затрпани се. Оваа политичка гарнитура со доаѓањето на власт, да бидеме објективни, веќе ги не веќе почна со чистењето на канали, но да вклучиме. Да, пред камера, да, да. Зошто сте? Да. Ама добро, јас мислам дека градачите би сакала ако некој ми се јави таму, дали може да го потврда се тоа. Добро вечер, кој се јава? Добро вечер. Ало? Да, повелете. Добро вечер. Сакам да поставам, јас се јавувам гледачка од Хром, од општина Ѓорче Петров до господин Бошков, вашиот колега што е за советник за град, за општина. Погласно може малце контролор. Едно прашање и молба за нас овај граѓаните кои живееме во овој киот на реката Вардар од мостот и на 500 метри треба да се направи и уште не се направи. Докаде е тоа прашање, го ќе се реши, затоа што до сегашниот градоначалник два мандати, вели тоа градот Скопје, тој нема пари за тоа.
Onda ušte jedno drugo prašenje. Imaše problem so učenicite od prvo delenije neki prima во школото во Влае. Речено е дека ќе се гради овај ново школо. Пред некој ден се јавија оглас преку телевизија дека Уставниот суд ја укинал таа одредба дека децата ќе одат. Меѓутоа, верувајте, и во Хром треба да има и школо, треба да има уште една градинка, треба и во Хром да се направи еден дом за повозрастните лица, значи дом за за стари изнемоштени лица кои што не можат да живеат, немаат так други потреби, немаме ни некоја поблиска амбуланта. Овај немаме овај ни пат во до гробиштата во Ѓорче Петров. Омислам тоа велат дека тоа е под општиот градот Бутел, односно градот Скопје. Значи со колите кога ќе се дојде не може да се излезе. Тоа е само едно 500 метри треба да биде асфалтиран пат. Мислам а се плаќа членарина за гробиштата, значи сите тоа проблеми кои што долго не можат прашање. Долго време се влечат, сите обеќаваат, дали нашиот овај кандидат кој се кандидира сега за овај за советник во општината, дали тоа ќе го постави, дали како имаат решение за тој проблем. Значи во зборувам исто имаме и потешкоти во делот на Хром. Живеат постари лица, значи има и млади, а има и постари, кои што не можат да отидат до гробиштата, нема нешто организирано, барем да се поиде еднашка во неделата. Тоа се обични прашања, значи за сите гледачи од Хром, значи ние се јавуваме повеќе, овде сме домаќинки, да кажам, која гледаме вашата емисија, и тие се прашања кои се однесуваат на нашиот кандидат. Благодарам многу, еве. Пријатно. Сет на прашања. Да, тоа се сосема човечки теми кои за жал не допираат до политиката. Има и мноштво други поврзани со администрацијата, ако бркате документи за што годе. Тоа се бесконечни патеки или траектори. Што спомнавте, ќе се обидам сосема кусо да нешто одговорам оти на сите поставени прашања. Едноставно неке тоа ќе потрае. За учениците кои немаат своја школа во Хром, нормално е да се направи школа и да не мора да одат до Влае. И да одат до Влае, тоа не е многу далеку, но зошто сето тоа треба да е поврзано со болки, мене ми е нејасно. Значи и за децата да се тоа трауми и за родителите. Неразбирливо е од каде да има такви проблеми и луѓето да патат. По однос на гробиштата во Ѓорче Петров, Ѓорче Петров кажав некако дека е огромна дупка, црна дупка. Немате пристапи никакви. Сега надлежноста била што кај град Скопје, што кај општината Ѓорче Петров, па општината Ѓорче Петров немала средства. Тоа се само говори, вистината е многу едноставна. Тие што се повикани се неодговорни. Вие ако се обидете да извадите документ за својот имот, исто така ќе мора да трчате кругови од пола година, една година, пет години и не можете да имате саглан документи. Јас лично сметам дека локалната власт е должна да им служи на своите граѓани и таа да помогне во сите перипетии што тие ги имаат, било околу плаќањето сметки, било околу тоа долгови каде што настанале, нека е за водовод, нека е за струја, нека е за други услуги, каде што е монопол и каде што државата е многу силна. Значи тука има начин општината да покаже дејствие, а и да биде многу плодна со својот однос и да им помогне на граѓаните. Толку вака. Да вклучиме гледач, јас се извинам почитувани со оглед дека не можам да ги прекинам моите согорници во делот на одговорите, затоа простете што чекавте. Добро вечер, кој се јавува? Да, добро вечер. Добро вечер. Митре од Колонија. Добро вечер. Прашање за градоначалникот. Само погласно, ве молам, режија. Да. Ве молам, ако можете да ми одговорите,
во врска со легализацијата на ниво изградените објекти на територијата на град Ибаба. Тој процес во последно време стагнира. Што презема видниот градоначалник на град Ибаба во врска со оваа прашање? Благодарам многу. Благодарам на прашањето. Значи, во моментов има 36.000 предмети за легализација на дивоградбите. Обштината работи со четворица службеници кои треба да ги изработат овие 36.000 предмети. Со тие да бидат да работат 365 дена пута 24 сати и да бидат супермени не може да стигнат. Затоа јас имам предлог и тоа го сум го преточил во програмата дека ќе направиме дисперзија. Значи не да ги тераме граѓаните да доаѓаат во општинската администрација, па да прашуваат до каде им е предметот, па да не може да го најдат затоа што тоа е на планина од предмети, туку да направиме дисперзија, значи во неколку населени места ќе отвориме канцеларии. Нормално ќе ангажираме повеќе, многу повеќе службеници од четворица, да не кажам 12-16 службеници кои што ќе работат исклучиво на оваа проблематика за да се да добијат луѓето решенија за да можат да ги легализираат објекти, да добијат имотен лист и да располагаат со тој имот. Сега имаме во моментов јас ги прашувам, значи во сите средби што ги правиме со граѓаниве во оваа кампања, ги прашувам дали има еден, значи присутните на собирите, дали има еден што има добиено решение. До сега ми се јави само еден дека ете успеал човекот да добие решение за легализација. Значи тоа иде многу бавно, многу споро затоа што не е добро организирано. Има еден добар рок на временски кога може да го заврши, нели? Дама, има предмети што лежат по година, по година и по две и повеќе. Како и да е треба во секој случај што поскоро. Пари дали луѓето, значи се изложиле на трошоци, елаборати правеле, такси плаќале. Секако треба да се добијат тие документи што поскоро во интересе. Ќе вклучиме уште еден гледач и потоа вашите пораки. Ќе дозволите. Значи, простете уште еднаш што чекавте, кој се јава? Ало? Да, добро вечер. Добро вечер. Повелете. Господин Томич, добро вечер уште еднаш на вас и на вашите гости ценети. За претходната гледачка би сакала малку да ја поменам. Кај живе она, во хом живе, нели? Дали постоја за нези институции, општина, местна заедница, урбана заедница, па да се распраша да појде до градоначалникот, па да види дека основно училиште ќе се гради. Градинка ќе се гради. За гробиштата, ако е млада, ако е некоја сна, или, например, жена да не е во години, па ќе однесе све кога се крвата до гробишта, па и тоа се го има во предвид градоначалникот. Кај се наводја таа господја? Кај живе воопште? Значи, таа она не живе во Хром или сака да критикува цела општина Ѓорче Петров. Срамота и греота човекот, толку се, ја не сум партиски определена, меѓутоа, фактот говори. Ако не сака да слушне од незини комшики и комши, ама нека појде до општината, нека се распрашта што се случило со општината, ако воопште живе во оваа општина. А не само да се критикува. Човечки е да се распраша, да види што и како е, нек само критиката да владе меѓу нас. Многу благодарам, значи почитувани, вашите прашања допираат и ќе допрат до таму кај што се упатени, но тоа е порака на сите кандидати за градоначалници да поведат, да се соочат со гласот на народот, да одговарат директно на овие прашања. Господин Бошко, вашата порака, господин Ставановски, вашата порака. Пораката е сосема куса. Не, повелете во камера. Значи, ценети граѓани, на овие избори треба да се случи мало нешто. Не големо, не историско, не епохално. Едноставно треба општината да стане ваша. Тоа ние го нудиме, а исто така и градот да биде повторно ваш, а не да останеме само една населба. Исто така мислиме дека и Волковци, Вучидолци се достоинствени и треба да не се пониско од колку Кучковците. Господин Стефановски, толку е? Толку. Господин Стефановски, поверете оваа камера. Почитувани граѓани, животот нема реприза. Време е за промени во град Ибаба. Време е за добра мисла, време е за позитивна енергија.
Време е за проектите што ги предложиме во нашата програма. Верувате дека тие ќе бидат реализирани. Искуството, знаењето, професионалноста покажана од моја страна во претходниот мандат е гаранција дека сето она што е напишано во програмата ќе биде реализирано и конечно граѓаните на Газибава ќе почувствуваат, ќе видат што значи успешно менаџирање со сите проблеми, почнувајќи од комуналните до она што се нарекува вработување или локален економски развој. Затоа гласате за број 42 на 24 март и днината сега. И благодарам многу и посакам здраве пред се и успех на предстојните локални избори. Благодариме. И почитувани ви благодарам и вам што бевте со нас еве 60 минути телевизија Сонце и гласот на народот од поточно Ало градоначалник ги отвори ширум портите. Тоа значи дека не ги затвараме, отворени сме и натаму. Бидејќи сме во функција и сервис на граѓаните, сакаме да го слушнеме гласот на народот. Бидете ми живи и здрави и ве поканувам утре да следите порта. Значи темата е токму за кодошите, бидејќи стана национален спорт во оваа наша држава и како еднаш кога да му кажеме стоп и крај на кодошењето, бидејќи Македонија плати многу денеска од тие кодоши кои наштетија на сите визионери за Македонија кои се бореа за Македонија и за жал многу нив замина и во прогон во диаспората, но и денеска во државата плаќаат дебели пенали. Толку беше за најавата утре за порта, а се гледаме во понеделник со една интересна содржина која ќе го задржи вашето внимание како да се обединиме. Веќе има позитивен изчекор, тоа беше со Струга, дека се заборават личните партиските интереси, се мисли на националните, тоа се најсвети. Затоа не заборавајте дека Македонија е на сите што ја сакат и ја чувствуваат Македонија како татковина. Возбуден сум бидејќи немаме друга татковина, само една е Македонија. Бидете живи, здрави, пријатен вечер. Ooh.